почитувани проректори, почитувани декани, почитувани професори, почитувани студенти, почитувани присутни. Добро дойдовте на прославата на Денот на основанието на Университетот Гоце Делчев во Штип, 27 март. Добро дойдовте на 11 години Университет во Штип, 11 години непрекинат развој, 11 години барање на местото под сонцето во системот на високото образование во Република Македонија. Почитувани, еве на тука, после 11 години од основањето, некои со нас од далечната 2007 година, некои заминати, сепак во доволен број, за ова останува од аспект на квалитетна настава, квалитетни научни истражувања, современи просторни услови и современи лаборатории, со доволна меѓународна соработка, да се нарекува универзитет, во права смисла на зборот, што значи европска институција која има институционална одржливост, споредливост, мерливост и во доволна мерка изградени етички норми за однесувањето на вработените во неа. Почитувам, јас нема да зборувам како се основаше, како растеше, како се надградуваше Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Јас само ќе кажам, бидете горди на оваа институција со сите своји мани, недостатоци, недоречености кои постојат. Бидејќи тоа е сепак институција која произведува одлични студенти, која пренесува и произведува знаење и која има огромно општествено влијание, која многу придонесува за развојот на Република Македонија и за подобриот живот на незините граѓани, а истовремено таа со огромно достоинство го носи името на незиниот патрон Гоце Делчев, корифејот на македонското национално движење и македонската култура. Почитувани, сепак мислам дека во оваа прилика треба и нешто да се каже, да се дадат некои пораки од онаа област за кои ние треба да бидеме професионалци, а тоа е сепак високото образование. Јас моето обраќање за оваа прилика го нареков Болонја. Ќе се обидам накратко да дадам некои мои видувања на оваа тема, а мислам дека и соберот е многу квалификуван за ова прашање. Почитувани, има многу силен впечаток дека поголемиот број од членовите на Академската заедница во Република Македонија мислат дека нашето пристапување кон Болонската декларација било грешка и дека таа е крива за сите наши проблеми кои се присутни во високото образование. За оние кои зборуваат спротивно, обично се кажува дека немаат поима од високото образование. Се поставува прашањето поради што програмата за организација на високообразниот систем во Европа, кој е прифатен од многу неевропски земји, кај нас е толку омразен и зошто толку се критикува овој процес. Ако за било што во нашето општество кажете дека е лошо, сигурно ќе треба да дадете некој обяснување. Единствено за Болонја можете да кажете што сакате, без притоа да имате обврска да дадете било какви аргументи. Болонја кај нас се наоѓа на една поженичка клупа во едно неправедно судење во кое изгледа дека се е решено однапред. Како да станува збор за една грешница која направила еден тежок и срамен злочин. Од реформата сите почнуваат да се дистанцираат и само понекаде се појавува некој кој е принуден да ја брани по службена должност. Во ова моје обраќање сакам да го осветлам проблемот на неправедно обтужената болонска реформа, ќе пробам из некои аргументи да покажам дека реформата не може да биде крива за нашите проблеми во системот на високото образование и ќе ви покажам дека некои други се криви за сите овие состојби. Ќе почнем од самиот темел на основната болонска идеја. Има ли нешто погрешно во намерата европскиот систем на високо образование да биде синхронизиран, така што сите земји, без разлика на просторите кои ги раздвојуваат и без разлика на јазичните бариери кои понекогаш изгледаат дека се непремосливи, би ги прифатиле и почитувале заедничките норми и вредности во високото образование? Дали оние кои донесуваат одлуки во Европската унија погрешија кога заклучија дека Европа, која е колевка на универзитетите, се повеќе заостанува во високото образование позади Америка и Јапонија и дека шанса за зголемување на конкурентноста е во тоа сите европски потенцијали да се ослободат и стават во еден погон. Мене ова ми делува логично и далековидо. Европа по себе има огромен број на рацепкани и неусугласни образовни системи. И се додека функционираат индивидуално, секој за себе и за своја сметка, тие не може да произведуваат зголемен квалитет. Заклучокот не бил тежок за да може да се остварат зголемени академски вредности. Мора да постои некоја заедничка платформа, нешто што е прифатливо за сите. Така се родила идејата за интегриран европски образовен простор АХЕА и така се родила Болонја Есперанто на Европската академска заедница. Дали принципите на кои се основува академското обединување на Европа се добри? Пред да го дадам одговорот, да се запрашаме дали воопшто сме свесни колку сложен процес е тоа, да се осмислат правила кои се прифатливи за сите, со помош на цела Европа, да цела Европа застане под ист академски поклив. Европа не може туку така да одлучи дека ќе има подобри и поефикасно образование, како што не е можно со едно движење на раката да створи единствен образовен европски простор. За сето ова требало многу да се намачат. Да не заборавим, Болонја морала да осмисли промени кои ќе бидат корисни и за Лихтенштајн,
кои има 900 студенти, но и за Русия, во која студираат 8 милиони студенти. Слично на тоа, реформските препораки треба да бидат примеливи и за Македонија, во која науката вложува символична сума на пари, но и за Шведска, во која наука се вложуваат милиарда еври. Болонската декларација не е свето писмо, ни по својот обем, ни по тоа колку упатствата која таа ги содржи сите стрикни исклучители. Тоа е документ од неполни 4 страници, кој содржи само 6 препораки и кој идено и содржински се подпира на две претходни многу содржани документи, тоа е Сорбонска декларација и Болонската повелба. Првата препорака од Болонската декларација се однесува на нормативното согласување, кои се неопходни за сите внатре во европскиот образовен простор да имаме компатибилни и препознатливи звања и дипломи. Втората е воведување на 3 циклуси на студии, а тоа 2 базични, додипломски и 1 постдипломски, кои му претходат на третиот докторски студиум. Ова не е потреба само за хармонизација на системот, туку и на она што било воочено, дека студентите во Европа предолго студираат и многу често го напуштаат високото образование без било какви формални квалификации. Третата препорака се однесува на уведувањето на европскиот систем на пренос на бодови или кредити, или популарниот единствен кредит трансфер систем. И со имплементација на оваа препорака директно се поврзуваат претходните две препораки, т.е. потребата дипломите да не бидат меѓусобно препознатливи и да имаме слична структура на студии. Принципот на заедничките кредити истовремено ја отвора врата и на четврта препорака, а тоа се однесува на унапредување на мобилноста. Намерата на оваа препорака е да се ублажи негативната појава поголем број на студенти од европските земји да го почнуваат и завршуваат своето образование во државата во која се родени и во која живеат. Петта препорака се однесува на хармонизација на методологијата на обидување на квалитет во високо образование. За нас од исклучителна важност, бидејќи пред оваа ние и немавме систем за обидување на квалитет во високото образование. На крај, шеста препорака се однесува на промоцијата на европската димензија во високото образование. Оваа препорака не бара посебни структурни промени. Таа е повеќе како мото, во неа се сумирани сите болонски идеи во еден поем. Во што е тогаш проблемот и зошто овие болонски препораки се лоши или погубни? Тие се основани на добрите пракси, на добрите и најразвиените образовни системи, а истовремено водат сметка и за слабостите на оние помалку добрите. И на крај се тие само рамка на реформските промени како пат кон евентуалната заедничка корист. Болонските сугестии не се детална карта на патот, туку само најгруба крок и скица. Тие се реформска матрица која секоја земја потписничка ги прифатила во основа во полна слобода да ги им примени како неизи одговора водејќи сметка за студениот образовен систем. Зошто тогаш некои мислат дека Болонја е само уште една завера од Запад, која е скроена така што кориш имаат само некои земји, односно само некои системи во високото образование? Не го знам одговорот на ова прашање. Почитувани, ја накратко ќе представам што направивме во делот на имплементацијата на Болонја. Во нормативните согласувања, во некоја смисла најпозитивните резултати на болонската реформа кои се постигнати во врска со формалното и административните усогласувања на македонското високо образование со европскиот мегасистем на образование, законите за високо образование, нивните усогласувања и дополнения, како и големиот број на подзаконски акти и други документи регулираат структурата на студиите, врстите на знаење, содржината на дипломите и нејзиниот додаток, примената на европскиот кредит трансфер систем, многу и други елементи кои го прават нашиот образовен систем многу сличен со образовниот систем на многу европски држави. Во овој поглед нашата компатибилност со Европа е на високо ниво, а разликите кои се уште постат не се толку значени, тие не го спречуваат нашето вклопување во Европската академска заедница. Логично било да се очекува дека успехот во формалната синхронизација ќе го потекне и успехот во суштинските промени на подобро. Например, после реформските промени да имаме повеќе професори од европски ранг, да бидеме во состојба по големиот дел од наставата да го изведуваме на англиски јазик, дека ќе ни порасне бројот на странски студенти, дека научната работа на факултетите ќе има многу забрзан тек и друго, односно за еден збор, дека ќе го подигнеме нивото на скевкупниот квалитет во високото образование. За жал, скоро ништо од ова не се случи, бидејќи ако се случише, тогаш болонската реформа ќе беше успешна. Споменатите нормативни согласувања не го дадаа очекуван резултат, бидејќи беа направени како нов крој по штофот на старото одело. Нашето старо одело не беше ни раскроено како што треба. Ги направивме првите две нивоа на студии така што старите интегрирани програми ги скративме кој за труп, кој само за глава, а најчесто без вистинска идеја. По текот на прекројувањето дури и не приметивме дека ни се подкрвна идејата за докторски студии дури и кај оние кои не занимаваат со наука.
Понадолу предметите са просто отделени, ги претворихме от двусеместрални и войносеместрални. Заваравайчите, така предходно, морахме да ги изчистим от непотребното градиво, защото го изигравме основният постулат на Болония, който подразбира, дека от центъра на учението е студентът, а не ние, или пак она, що ние са години го предаваме. Накрай, на така наопоко реформираните предмети им отделихме кредити на различни начини, понекош произволно, само не спрема правилната проценка на оптеретуването на студентът. От ова сето произлезе и крайният резултат на болонският ремонт на нашето високо образование. Ги имаме сите делови седията како во проспектот, а машината не ни работи како што треба. Помислението на многу кои разбираат оваа материја, системот работи дури полош од порано. Што е со втората препорака? Зголемувањето на нивото на мобилноста. Спрема резултатите на Eurostudent. Само околу 1-2% студентите на Македонија имаат реализирано барем една мобилност, односно имаат искуство во привремено студирање во странство. За бројот на мобилностите пред Болонја нема податоци, нема некои податоци, така што и овие 1-2% представуваат некој зголемување. Но тоа сепак се 5 пати помало од европската цел која е представена во сообщението од Лувен, кој предвидува до 2020 година 20% од дипломираните студенти да имаат искуство на студирање во друга држава. Мора да се спомене дека мобилноста е една од перјаниците на болонската реформа. Дали од оваа состојба треба да бидеме задоволни? Може би да. Меѓутоа, не смееме да заборавиме дека за зголемување на бројот на студиите патувања, главно се заслужни европските програми, како што се Темпус, Еразмус Мундус, Еразмус Плус, Баселиус, Джоинт ЕУ, Ципус и други, кои се дел од протечката иницијатива на ЕУ, а не нашата собствена реформска, нашите собствени реформски потези. Но мора да се спомене дека поентата не е во тоа. Мобилноста, како е замислена во Болонската декларација, би требало да биде зголемена од промената на свеста и академскиот систем на вредности во целата заедница. Да бидеме честни до крај, ние во Македонија и немаме предуслови за права мобилност, дури ни помеѓу програми и на еден ист факултет за универзитетите од други држави да не зборуваме. И имаме предмети кои ги нарекуваме изборни, но или да случаи каде права слобода во изборот на предметите и нема. Болонја даде јасни упатства дека студентите имаат можност самите да ја креираат структурата на студентското образование, на што многу наши професори рекоа, не во мојата куќа. Системот за обезбедување на квалитет, како и кај нормативното согласување, тука бевме добри препишувачи. Јасимнов е музиката и ги имаме сите ноти, ама нашиот оркестар никогаш не засвира како што треба. Но сепак сакам да кажам дека и самото копирање на системот на квалитет беше многу важно. Бидејќи пред обезбедувањето на Болонја ние овој систем го немавме во никаков облик. Сега ги имаме систем на акредитација, се воведува системот на евалуација, се воведуваат стандарди за квалитет, се даваат решенија за исполнетост на услови за почеток со работа на високообразните установи и друго. Сепак во оваа насока треба да се спомене следното. Процесот на акредитација треба да се насочи кон надворешна евалуација на најголемите ентитети, универзитетите, кои потоа би биле обврзани да спроведат внатрешна контрола на квалитетот на своите единици и тоа на сите студиски програми. Моментално процесот на акредитација е малку бесмислен, бидејќи се сведува на тоа да една мала група да проверува илјадници табели и документи во кои се наоѓаат многу информации кои во најголема мерка се ирелевантни за општиот квалитет на установата. Моделот на државно финансирање мора да биде усогласен со стандардите кои го штитат квалитетот на студиите. Правилата кои се насуваат на државното финансирање, кои во основа ги мотивира факултетите за што поголем број на студенти, при што се зголемува односот на професор кон студент, представува класично кршење на една од основните идеи на Болонја, при што професорите се должни да посветат што поголемо внимание на секој студент. Неопходно е итно отварање на системот за обезбедување на квалитет кон меѓународната заедница. Тоа значи дека во нашите национални тела треба да влезат членови кои не се граѓани на Република Македонија. Промоцијата на европската димензија во високото образование, за ова не треба многу да се објаснува и од осекажаното може да се заклучи дека ние сме се уште далеко од европските аршини, од европските аршини на високо образование. За среќа кај нас се уште постојат универзитетски делови кои се уште држат чекор со Европа, во кои дури и со примената на псевдореформата не се расипа многу. Тие и предвобедувањето на Болонја беа најквалитетните делови во системот на високо образование. Па логично е да се прашаме каде би биле сега тие реформата да ја спроведовме како што требаше. Мислам дека нема смисла и понатаму да давам аргументи во одбрана на Болонја. Заклучокот е многу јасен. Единствени кривци за реформскиот неуспех се самите ние. Најзнапред се согласивме дека Болонската декларација содржи само разумни принципи и прифатливи препораки, што значи таа е во ред. Позна видовме дека таа не може сама себе да се имплементира. Ние ја презедовме, толкувавме, приспособувавме, ја менувавме и ја спроведувавме. И тоа се по наша собствена мерка. И уште полошо, сето тоа го работевме не како ние заедно, како ние секој за себе, како кој се знајде, како на кој му одговараше, а нередко како на кој му се сакаше. Нешто е сепа криво во Болонја. Долго време се трудев
да најдам што е тоа во Болонската декларација, што е тоа во Болонската декларација што би можело да биде криво напишано, за да може да предизвика било какви негативни ефекти на нашиот систем во високото образование. Кога не можев ништо да најдам по самиот текст, се вратив наназад во времето кога го посетив универзитетот во Болонја, во италијанската покрајина Емилија Романја, град познат по високите кули, аркади и тестенини и по тоа што во него е родено високото образование. Универзитетот не може да го видите на едно место. Неговите делови се расфрлани по целиот град. И ако ви интересира историјата на образованието, тогаш мора да го видите на Томскиот амфитеатар во старата гимназија, првото официјално седиште на најстариот универзитет во светот. Тоа е благо издолжена амфитеатрална просторија, целата во дрво, со бел стол на средина, на кој во 16 век е извршена првата јавна абдукција на човечко тело. Тука во таа просторија започнала борбата за автономија на универзитетот и слободата на научни истражувања, која уште од самиот почеток била тешка, зашто сведочат дупките кои постојат на зидовите над самиот професорски пулт, а наспротив по Хипократовиот споменик. Именно преку овие дупки свештениците следеле дали часот по анатомија се изведал во согласност со каноните на католичката црква. Догматското надгледување на нераната настава од медицина, за која можете да слушнете во анатомскиот амфитеатр во Болонја, ме подсети на можеби единствената работа која недостасуваше во имплементацијата на Болонја, а тоа е недоволната супервизија на спроведувањето на болонската реформа на високото образование во земјите надвор од Европската унија. Мислам дека голем дел проблемите се наоѓаат во оваа констатација. Почитувани, со ова моја обраќање само сакав да го потикнам размислувањето во насока на подобро, поквалитетно високо образование Република Македонија, образование кое е во интерес на сите млади. Да живее и расте и се развива нашите университети. Благодарам.